Велигденските празници во Тетово секогаш биле најспецифични и најинтересни во споредба со другиот дел од Македонија. На Вели петок посебно интересно, заради тоа што на Вели петок се собираат сите жени од градот, со нивните сестри, со другарките, со децата, и адетот е за Вели петок, обавезно по ручек, еве, како денеска, да посетуваат три цркве, се иде у три цркве. И тоа е интересно да се види заради тоа што се река од жени, како што може да се види, одат кон горниот дел на градот каде што се црквите, со цвеќе во рака, со јајце оставаат на одорот црковен што е со плаштеницата, така да е навистина свечен ден, но е и донекаде и олеснување па за нас мажите, за во недела да имаме изговор да можеме да одиме на тетовскиот адет по куќи. Жените ги пуштаме сега во петок да одат во три цркви, за да може после во недела. Адетот е па мажите од градот, мажите, значи, татковците со децата, одат кај роднините и кај пријателите да ги посетат. Жените седат дома, зашто па тие роднини и пријатели кај нас ќе дојдат, мора куќа да биде отворена. Адетот за Тетово е куќа у Тетово е најстрого забрането да биде затворена за Велигден. Тоа е најголем грев, куќа да биде заклучена за Велигден. И тоа се рачуна за најголем недомаќинлок да биде куќа затворена, така да, еве, во сите тетовски куќи и годинава во најголемиот дел се отворени вратите, кај нас исто така ќе бидат мајка ми со сопругата, со снаата, дома ќе бидат. Ние, јас и братот со децата одиме да ги посетиме тетките, вујкото. Имаме седум куќи, околу седум куќи за посетување, така да ќе биде интересен ден, за кој навистина се живее. Оваа традиција е од памтивек, значи, и најстарите луѓе не знаат да кажат од кога постои, значи, од секогаш постоела, позната е за тетовчани. Значи, секогаш се оделе, жениве ги посетувале црквите во петок, мажите ги посетувале своите пријатели, а жените ги пречекувале па пријателите, така да оваа традиција е воспоставена и се надевам дека ќе остане и за идни векови, затоа и ги земаме децата со нас да гледаат како е и се надевам дека ќе ги продолжат овие традиции и на свечен начин на празнување во Тетово. Зашто спротивно од ова празнување би било да седиме дома во тренерки недотерани, да чекаме само да ручаме, а тоа може да го правиме сите останати 51 недела во годината, така да овој ден е посебно свечен заради тоа што сите дотерани, наместени, куќа наместена со јадење, со пиење, си. Адетот е, се иде во Тетово на три цркви, Свети Кирил, Свети Никола и Богоројица. Е, сега некој што не може, постариве жена, не, на црква идеме, до Свети Кирил или до Богоројица, без разлика. Мене ме радуе што има многу народ. Сега на Свети Кирил само течеше народ.